Народните носии во Средна и Источна Македонија, во споредба со тешките и монументални народни носии од западниот дел на Македонија, особено тие од Брсјачката и Мијачко-Дебарската етничка целина, делуваат лесно и едноставно, но со одредена складност, смиреност и елегантност. Отсуство на декоративни извезени мотиви, големи украси и жив колорит се главните карактеристики на носиите од ова подрачје на Македонија. Во пределот Горна Бојмија, што ги опфаќа селата од средниот тек на реката Вардар, посебно е занимлива обредната машка носија наречена русалиска. Русалии се мажи облечени во специјална народна носија кои изведуваат обредни игри со магиска содржина, и тоа само во деновите од 6 до 15 јануари, наречени во народот некрстени дни. Оваа носија со обредна намена се состои од платнена кошула и фустан, бело платнено, многу набрано здолниште, кое се носи преку белите клашнени ногавици дзиври. На горниот дел на телото е елек од пругасто шарена волнена ткаенина, врз кој се носат украсни додатоци и декоративно орнаментирани крпи. Волнени црвени чорапи со многу вплетени геометриски мотиви и опинци го оформуваат обувањето на нозете. Оваа декоративна носија дополнета е со дрвена сабја, калачка, што играорецот Русалија ја држи в рака, а при изведувањето на обредната игра замавнува со неа, со цел да ги растера и уништи лошите демони. По женската празнична и невестинска носија од овој предел забележливи се антерија од пругасто шарена домашна ткаенина, ткаен појас и еднодиплена декоративно орнаментирана скутина, наречена дипла. Додатните украсни крпи, како и специјалната капа со цела бавча од природни и вештачки цвеќиња, многу накит монистрен и метален, како и други украси, и придаваат на оваа носија посебен специфичен белег. Анализата на поотделните облеки од составот на празничната женска и обредната машка носија укажува на сочувани далечни траги од старобалканската и старословенската културна традиција, со примеса на елементи од византискиот и ориенталниот начин на украсување. Пределот Бабуна, во чиј состав влегуваат помалите предели Азот и Клепа, го сочинуваат повеќе села по текот на истоимената река. Женската носија, едноставна и лесна, се состои од кошула од бело домашно ткаено платно, со декоративни пруги, кенари, во минатото украсани со ситни везбени мотиви на ракавите и долниот дел. Долг елек од пругасто шарена волнена ткаенина, тесен ткаен волнен појас со разнобојни пругасти шарки, наречен дзуница, како и ткаена волнена скутина
со едноставни прави шарки. Зимна облека е ќурдија од црна дебела клашна со аплицирани украсни гајтани. Машката носија, исто едноставна, но складна, се состои од бела платнена кошула, долга до колена, широка со многу набори во долниот дел, која паѓа преку платнените гаќи и волнените бели ногавици, наречени дзиври. Широк ткаен појас со пругасти шарки се опашува на половината, а на горниот дел од телото е кусо елече од пругасто шарена ткаенина со украсни ширити и гајтани. Карактеристичен дел од машката носија е скутина со црно-бели прави шарки, што се носи во составот на секојдневната носија како практичен детаљ, но и во празничната како украсен и обреден нејзин состав. Специјална овчарска облека е кепаре од дебела волнено-козинена ткаенина, која како постојан придружник на овчарот во планина го заштитува од дожд и студ и како што вели народот, кепарето му е куќа на овчарот. Народната носија од пределот бабуна со впечатливата складност во дефинитивното оформување, со колористичната усогласеност на белите платнени облеки, во комбинација со пругасто шарените волнени делови од носијата, како во женската, така и во машката носија, ни открива трагиот со чувани стари традиции, но во исто време ни ги илустрира остварувањата во традиционалното текстилно творештво. На носијата од бабуна се надоврзува народната носија од пределот овчеполе со слична стилска композиција, но со одредени разлики во оформувањето и окрасувањето на поделните облеки. Во женската носија кошулите се од бело домашно платно со разнобојни пругасти шарки, означени со народниот назив кенари, а на ракавите се украсени разнобојни тантели, оји. Елекот со широк звонест долен дел поставен е со дебело конопно платно и со прошиени конци, сиот е малку набран. Украсни оји застапени се и на другите делови од носијата.
Околу половината се опашува тесно декоративно орнаментирано појасче, означено со народен назив дзуница, и скутина наречена пешкир, со вткаени пругести и ситни геометриски шарки. Платнените облеки во машката носија се од тенко кенарлија платно, со кусо безракавно елече, преклопено на градите. Ткаен, пругасто шарен волнен појас, а машката скутина вута е со тесни црно-бели пруги и ситни геометриски шарки на долниот дел. Специјални овчарски наметки во овој предел, во минатото познат по особената застапеност на овчарството, на што упатува името на пределот овчеполе, се кунтеш од светло-сива валана волнена ткаенина со украсни црни гајтани и кожув од штавена овча кожа. Овие два вида облеки, отпорни на студ и влага, придружувајќи го овчарот, биле постојан состав на носијата на сточарот, како облеки, но во исто време и како постилачи и покривачи при спиење на отворено, па оттаму и констатацијата во народот: овчар без кунтеш и кожув е како без куќа. Подрачјето на североисточниот и источниот дел на Македонија го зафаќа регионот на шопските носии, чие главно обележје е сочуваноста на многу архаични елементи. Клашнените облеки и во машката и во женската носија изобилуваат со аплицирани волнени гајтански и срмени декорации, со едноставност во кројните и визуелните облици. Овие основни карактеристики на народното облекување во изолираните планински предели на регионот што го зафаќаат шопските носии се одржувале во долга низа години речиси со неизменети форми, запазувајќи многу традиционални белези од старословенските и старобалканските културни елементи. Слабите комуникации и лошите сообраќајни врски меѓу поделните предели во овој дел од Македонија условувале во минатото само мали внатрешни локални миграции на населението, што истовремено било услов за запазување на народната носија со мали промени во долга низа години, речиси до средината на овој век. Во групата шопски носии, по своите карактеристични специфичности се издвојуваат носиите од источниот дел на Славиште, селата по Дурачка река, пределите Пијанец, Радовишки Шоплук, Радовишко поле и Малешево. Во селото околу Крива Паланка, означени во народот како источен дел на Славиште, женската носија се одликува со карактеристични белези на шопските носии. Ранно кроена бела платнена кошула и шајак од црна клашна, долг до подколена со куси ракави, украсен на градите и ракавите со апликации од волнени гајтани и срма.
Појасот е волнена и конопна пругасто шарена ткаенина, а скутината, означена како скутача, е декорирана со ситни шарки, меѓу кои има и нитки од црвени конци. Народната носија во овој предел со карактеристичната комбинација на белата платнена кошула и црните волнени облеки со специфични кројни елементи и впечатливите волнени срмени гајтански апликации, ни ги открива сочуваните архаични елементи преку едноставноста на кројните и визуелни форми. Со одредени варијантни разлики во материјалот, обликувањето и украсувањето на поотделните облеки, се јавува носијата од пределот Дурачка река, што го сочинуваат повеќе села по текот на истоимената планинска рекичка. Врз платнената кошула во овој предел, жените облекуваат безракавен долг елек од пругасто шарена волнена ткаенина, поставен со конопно платно. Околу половината се опашувале со волнен ткаен појас кемер и декоративно орнаментирана скутина пешкир. Празничната и невестинската облека џубе од црна клашна со богати поткити и украси од волнени срмени гајтани и придава на носијата од овој предел посебно свечен изглед. Волнени декоративно орнаментирани црвени чорапи и домашно изработени опинци со долги волнени врвци го оформуваат обувањето на нозете во овие планински села. Носијата на мажите, во која сите облеки, освен кошулата, се од волнена дебела валана ткаенина во природно кафена боја, чакшири, џамадан, елек, со украси од црни гајтани, носи обележје на планинско-сточарска носија. Народната носија во пределот Дурачка река, по стилската композиција во оформувањето, се јавува како варијанта од носиите во соседните предели, но во дефинитивното обликување на поотделните делови од нејзиниот состав се издвојува како посебна со впечатливата усогласеност на поотделните облеки со едноставните, но складни, орнаментални и колористички ефекти. Во планинскиот предел Пијанец, кој го опфаќа и рударскиот регион Саса, во женската носија складна и елегантна, оформена со едноставни облеки, во смирени темни тонови, се носи саја, сосема поинаква по материјал, крој и украсување од истоимените облеки во пределите од Западна Македонија. Сајата во овој предел е долга, црна горна облека со долги ракави, која сосема ја покрива кошулата, а направена е од тенка волнена ткаенина, означена исто со називот саја. Аплицираните гајтани и бикме на градите и ракавите ја украсуваат оваа облека од составот на женската носија. И во овој предел се носи црно волнено џубе како празнична и невестинска облека.
Во машката носија врз платнената кошула се носи куса безракавна пругасто шарена облека наречена джепалка и потури од волнена валана ткаенина, чии ногавици со капаци се декоративно украсени со гајтани. Околу половината се опашува впечатливо широк ткаен појас. Шубара од јагнешка кожа е покривка за главата на мажите од овој регион. Складната едноставност во оформувањето на женската и машката носија од подрачјето на пределот пијанец и придава на народната носија посебна елегантност. Во селата на падините на планината Плјачковица, означени како Радовишки шоплук, народната носија се издвојува со поинакви облеки и поинаков начин на украсување. Кошулата во женската носија е украсена со везбени мотиви, под влијание на везовите од соседниот предел Радовишко поле, така што и ова украсување во народот е означено како полско везмо. Горна облека е фустан од пругасто шарена волнена ткаенина составен од горен, тесен, безракавен дел и широк со многу дипли долен дел. На половината се опашува ткаен волнен појас означен со терминот кемер и ткаена волнена декоративно орнаментирана скутина со народен називач скутач. Во празничниот состав на носијата, жените носат по 2-3 фустана еден врз друг, со што посебно се зголемува широчината на долниот дел, како и џубе од црна дебела волнена ткаенина со украси од волнени и срмени гајтани, кое што во исто време е облека и за невести. Бројни украси од монистра ја дополнуваат празничната носија на жените од овој предел. Машката носија што се носи во празници покрај платнените гаќи и кошула се дополнува со елек од пругасто шарена волнена ткаенина чакшири од темно кафена клашна, широк појас, шарени волнени чорапи што се придржуваат со тесни ткаени појавчиња подвески и многу платнени домашно ткаени крпи. Празничен детаљ што влегува во составот и на младоженската носија се калчиње, клашнени ногавици, богато украсени со гајтани. Женската носија во рамничарскиот предел Радовишко поле, која со незнатни разлики се продолжува и во соседното Струмичко поле, е лесна, главно од платнени облеки, кошула и саја, украсени со везбени мотиви, врз кои на половината се опашува волнен појас и ткаен прегач, од кој како најубав се издвојува срнце прегач.
Во носија, освен кошулата и гаќите од дебело платно, се носи карактеристичното широко набрано платнено долниште фустан и елече од пругасто шарена волнена ткаенина, а покривка за главата е ткаена декоративно орнаментирана крпа. Во составот на празничната носија на младите мажи влегуваат калчини, ногавици од бел шајак со аплицирани украсни црни гајтани. Носијата наменета за младоженците, наречена зетоска, е најдекоративна и најбогато украсена, а поотделните облеки од низиниот состав носат назив бовчалски, зашто се добиваат на дар од невестата. Оваа лесна носија, составена од повеќе бели платнени облеки со декоративни везбени мотиви во женската или богати дипли во машката носија, делува едноставно, но складно, со впечатливоста на елегантната усогласеност на белите платнени облеки, со дискретната разнобојност на украсувањето и оформувањето на подделните облеки од составот на носијата. Во пределот Малешево, постарата женска народна носија се одликувала со карактеристични везбени украси на кошулата, врз која се облекува рамнокроена антерија со долги ракави, тенка ткаена скутина означена како фута и плетени декоративно орнаментирани чорапи. Од почетокот на овој век, везените украси на кошулата се составени, а наместо антерија се носи фустан антериов со поинакви кројни елементи и поинаков начин на украсување. Овие разновидности на народните носии во Средна и Источна Македонија, што биле во употреба речиси до средината на 20 век, ни откриваат дел од богатата резница на традиционалното народно уметничко творештво. Денес, со изменетите економски и социјални услови, се менува и народниот живот во овие планински изолирани села и индустриските материјали и градскиот начин на облекување го заменуваат традиционалното народно облекло. Народната носија останува само како празнично облекло и облекло наменето за одредени обреди.